Не е доволно само да зборуваш за мир, мора да се верува во него. И не е доволно само да се верува, туку мора да се трудиме да го одржиме. Во една прилика кажал Нелсон Мендела. Овие униформирани момци, преку символично подарување цвет со силна порака, сакаа да најават една креативна идеја. Се она што го најавуваме преку оваа акција е седмото ново издание на меѓународниот студентски конкурс за плакат Скопје Постер фестивал, кој што ќе почне веќе во петок на 5 декември во 20 часот во просторите на Владинскиот културен центар. Акцијата за најава на седмиот Скопје Постер фестивал со себе носи и мото Дизајн за мир, кој беше и главната инспирација за изработка на плакатите. Се започна со работилницата во која што најмладите ги вклучивме во годинашното издание на Скопје Постер фестивал, имено деца на возраст од 8 до 10 години од различно етничко потекло, ги цртаа своите пораки за мир, напишаа свои пораки за мир, подоцна професионални графички дизајнери истите ги искористија да подготват плакати кои ќе бидат изложени и на отварањето на овој фестивал. Наместо да војуваме, да подаруваме љубов, среќа и насмевка, е пораката која пристигна до 43 земји и се преслика на 2023 постери. Ако сакате и вие да се запознаете со оваа уметност, Скопје Постер фестивал ви дава шанса. По тоа што за прв пат во Македонија се случува и регионална дизајн конференција, на која што ќе се дискутира за состојбата на дизајнот на Балканот и негово интегрирање во едукативните процеси. Светски дизајнерски имиња се овде во Скопје, во Македонија, Ива Бабаја, Давор Брукет и уште многу други се тука овие денови додека трае фестивалот. Од 5 до 20 декември може да бирате, а кога веќе имате таква шанса, одберете мир на седмиот поред Скопје Постер фестивал.